Ако не им се зголемат платите на просветните работници во образованието и не се постигне договор со власта, СОНК најавува масовен протест или генерален штрајк. Според првиот човек на синдикатот, усогласувањето треба да важи за вработените во основното, средното и високото образование, како и за оние во ученичките и студентските домови. Немаме добиено конкретен одговор во однос на поборувањето на СОНК. Револтот во членството е огромен, особено во детските градинки, во основното и средното образование, во училишните ученички, односно студентски домови. Неделков алармира дека со покачувањето на минималната плата, 10 различни позиции во градинките ќе земаат иста плата и покрај тоа што имаат различен степен на сложеност на работата, па така исто ќе бидат платени наставник и хигиеничар. Тоа што најголемиот работодавач во државата, а тоа е владата на Република Македонија, не ги почитува законите и колективните договори, тоа не треба да не обескрабри за да престанеме да бараме излезно решение во однос на зголемување на платите, односно согласување на платите во овие дејности. Советот на СОНК ќе заседава в сабота, а на седницата треба да се донеса заклучоците што ќе следи понатаму. Штрајкот ќе стапи на сила ако власта и натаму ги игнорира синдикатите за усогласување на платите, односно колективните договори. Според СОНК, веќе од следната недела, во владата ќе заседава Економско-социјалниот совет, каде ќе се разговара и за усогласување на платите на вработените во јавниот сектор пред се во образованието. Иако преговорите пропаднат, просветните работници масовно излегуваат на улица.